Денеска истекува рокот за пререгистрација на невработените лица носители на здравствено осигурување, согласно одредбите на Законот за придонесот за задолжително социјално осигурување. Иако фондот континуирано апелираше сите невработени, два месеци пред стапувањето на сила на Законот за да им се обезбеди континуитет за здравствено осигурување на невработените лица, одзивот на невработените лица е незадоволителен. На две недели до истекот на рокот, само 113.067 лица од вкупно 243.085 лица носители на здравствено осигурување, тоа е само 46,51% извршиле пререгистрација. Фондот како институција која ја спроведува измената на законот очекува да се создаде состојба во која осигурениците може да останат без сини картони. Во Битола последниот податок беше дека пререгистрација извршиле околу 48%, бидејќи пак на шалтерите во подрачната единица денеска се чекаат редици, очекуваат овој процент да се искачи нешто над 50%, но сепак голем е бројот на оние кои ќе останат без сини картони во случај да им е потребно здравствено лекување. Оние кои ќе го пропуштат рокот, од 1 април ќе бидат избришани од листата на здравствени осигуреници.